Комисијата за заразни болести денес не препорача нови мерки за заштита од ковид-19 и покрај континуираниот пораст на новозаболени и болнички лекувани пациенти. Од комисијата остануваат на ставот дека е доволно почитувањето на постоечките мерки, носење маска, држење дистанца и зголемување на вакциналниот опфат. Во таа смисла, ние видовме многу пати дека некаква рестрикција во однос на движење и така натаму немаше резултат. Значи дека вирусот е многу непредвидлив. Еве, и ако има нов сој, тоа значи дека ќе има некои нови карактеристики. И затоа за тоа што се прави во регионот и какви се ефектите од тоа, ќе дискутираме следната недела. Апсолутно, ако има некоја мерка која што нас ќе ни помогне и во таа смисла ќе бидат дискусиите, да се зголеми опфатот со вакцинација, ние тоа ќе го направиме. Во моментов, околу 5 до 6% од заболените се на болничко лекување. Во Штипската болница бројката се искачи на 63. Имаме 56 пациенти на инфективното одделение, од кои 43 се на кислородна поддршка. Дополнително, уште седум пациенти се сместени на кожното одделение. Еден пациент од Штип на 72 години ноќеска почина. Информираат од Клиничка болница Штип. Во однос на вакцинацијата, и понатаму останува мал интересот за примање на прва доза, наспроти оној за ревакцинација со трета. Околу 2900 граѓани имаат примено третата доза. Интересот за примање на трета доза сѐ уште држи некое ниво од меѓу 150 до 200 граѓани дневно, додека интересот за примање на прва доза е намален и изнесува околу 20 граѓани дневно.